По пет дена Орце Камчев ја напушти притворската келија. Бизнисменот со полициска придружба пристигна во кривичниот суд. Се соочи со Бојан Јовановски по втор пат од отворањето на случајот Рекет. Но овој пат со сменети околности. Блок 13 од домашен притвор, а Камчев со лисици на раце. На моменти судската сала наликуваше на ријалити шоу. И едниот и другиот дофрлува и се надмудрува. Боки 13 во обид да докаже дека му нудел екстра проекти од невладината меѓународен сојуз, а Камчев одговараше како жртва на рекет, но со саркастичен тон. Се фалеше со слики од премиерот пред мене, дека 20% ќе бидат субвенционирани од Трути Социјала. Тоа е Бојан, твојот неуспешен договор и откако те откачив почна твојата приказна. Вака беше изманипулирана власта на која Бојан се повикуваше цело време. Бојан успеа да направи цел град мајмуни. Ете тоа знам за меѓународен сојуз. Зборувајќи за понудените сделки од Боки 13-ка, Орце Камчев изјави дека не ја познава Фросина Ременски. А според него, меѓу обвинетите треба да седат Зоран Милески Кичец, кој беше негов долгогодишен вработен, Катица Јанева и незиниот син Лазар Јанев, чиј што подпис Боки 13 го покажувал на средбите. Камчев прво не сакаше да сведочи и реагираше зошто воопшто е викнат за сведок, кога има нарушен кредибилитет бидејќи е во притвор за друг случај. На истото реагираше и адвокатот на Јовановски. Користите исказ кој што е даден во друг предмет кој што нема врска со овој предмет и не се однесува на овој предмет. И како капа на све, значи ви кажува а сведокот дека не е кредибилен. Повеќе од 3 часа бизнисменот Камчев ги помина чекајки во судскиот ходник, додека внатре сведочеше Агапи Дик, председателка на Собранието на Меѓународен сојуз. Проектите за старски домови не се реализирале, а Дика не знаела зошто. Исто како што тврдеше дека и не знае за сумите во договорите кои таа лично ги подпишувала со бизнисмените Силјан Вицески и Ардијан Амзовски. Обвинителството тврди дека овие бизнисмени биле измамени и доведени во заблуда за сума од околу 1 милион евра која ја исплатиле за Европски центар за возрасни лица.